изборите во САД за председател на Соединетите Американски држави, дали ги следавте? Не. Тоа е тоа, Трамп се победи. Трамп? Па слабо, ама знам кој победи, барем според изјавите. Трамп очекувано за мене. Па супер, Трамп. Знам, да. Што ќе значи тоа за нас, Трамп и ве како председател на Соединетите Американски држави? Ке видиме, не можеме за тоа да кажем. Па, за мене е одличен избор. Затоа што Трамп и мисли добро и на Македонија, и на Балканот мисли добро, пошто сопруга има Словенка, мислам дека имаме предност сите, нели? Да, така, одличен избор за американците. Па мислам, па и за цел свет. Немам појма да ти кажем право. Многу подобар избор е Трамп за нас. Овој човекот не е оптеретен. Малку изненадување што изгуби Хилари. Сите овде во Македонија очекуваат дека ќе биде она победник. Но тоа за Македонија не е ни битно. Мислам ќе биде добро. Ќе дојде до смирување на светската политичка сцена. Не знам. Искрено не знам сад. Ништо не мислам. Политиката на Америка не се менува, кој да победеш. Стандардно ќе се биде и понатака исто. Големи промени нема да има. Сега финесите секогаш се присутни. Не знам за Македонија колку ќе значи, меѓутоа најверојатно ќе има промени на глобално ниво. Најверојатно. Не знам, стварно ќе видиме. Ја мислам дека се во ред. Така сакав и јас да биде. Па немам некое мислење. Не е лошо, добро е за Македонија. Што ќе значи тоа за нас, за Америка, за Европа, за светот? Подобро него Клинтон. Подобро во секој случај. Може ќе влијае нешто. Па да се надеваме дека ќе биде подобро. Е, тоа они ќе бидат. Не размислувам што ќе биде. Не сум ја, нели таа што би сменила нешто, меѓутоа мислам дека е одлуката во ред. За Македонија ќе биде исто, ја мислам, нема ништо се смени, а за Америка ќе видиме. Ја мислам дека е фантастично што конечно ќе има циркус во Америка. Кукли во рацете на богатите.